Градоначалникот на општина Кавадарци, магистер Митко Јанчев, денеска имаше средба со претставници на учениците, спортисти и нивните предметни наставници по физичко воспитување од Општинското основно училиште Страшо Пинџур. На средбата која се одржа во кабинетот на директорот на училиштето, тие на градоначалникот Јанчев му ја претставија статуетката за најдобар училишен спортски колектив во Република Македонија. Оваа награда тие синоќа ја примија на свеченоста во рамките на манифестацијата Спортист на Македонија 2017 во организација на Агенцијата за млади и спорт при Владата на Република Македонија. Честитајќи им го ова големо признание и значајно за училиштето, градоначалникот Јанчев им вети дека ќе се заложи ова училиште конечно да ја добие посакуваната спортска сала, а ги запозна и со неговите планови за активна поддршка на масовниот училишен спорт како основа за регрутирање на идни врвни спортисти во Кавадарци и Македонија. Градоначалникот им посака и понатамошни успеси во нивната работа и идна спортска кариера.